Младите кои учествувале во Еразмус Плус програмата денес на Универзитетот Гоце Делчев имаа можност да ги презентираат своите искуства. Денеска ќе имаат можност да слушнат како може да бидат Еразмус Плус студент и на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, што значи да патуваш во странство, да учиш во странство и да бидеш дел од европската програма која што навистина им го смени животот на многу од нашите студенти. Се надевам дека денешниот настан ќе биде инспирација за вакви настани во иднина и ние сме секогаш тука да помогнеме не само на нашите студенти, туку и на средношколците во нивниот пат кон постигнување на својата цел, а тоа е да бидат успешни млади во иднина. Учениците и студентите кои досега биле на размена со пофални зборови за програмата, но и со препорака дека секој млад човек треба да го доживее искуството на Еразмус Плус програмата. Досега што имам одено едно веќе осум пати на различни проекти, можам да кажам дека сите што сме изложени на различен диверзитет на луѓе од овие Еразмус проекти, сите имаме заклучено дека тоа е еден предизвик на кој сите треба да се навикнеме, бидејќи ние доаѓаме од помали места и не сме изложени на таа еднаквост, на тај диверзитет. И кога сме изложени наеднаш на тоа, мораме да најдеме еден посебен начин на кој сите ќе го прифатиме тоа. Би го препорачала сето тоа, бидејќи тоа е некој начин каде што младите се надградуваат себе си и дознаваат многу повеќе работи за самите себе и она што би можеле да го продолжат понатаму и што го сакаат. Јас сметам дека секој млада личност треба да го има истото искуство како и јас и останатите млади лица, бидејќи многу би им помогнало на нив како млади личности. Своите искуства ги споделуваат и ученици кои на Еразмус дошле во Македонија. Iskustvo koje sam ja dobio na Erasmus Plus programu jesu prvo liderstvo, kao prva i imperativna stvar. Druga stvar jeste što sam upoznao ljude iz različitih nacija, kao što je Republika Turska, Mađarska i naravno Severna Makedonija. I uz pomoć Youth on Board organizacije koja je uspela da poveže ne samo zemlje sa Balkana, već i šire, shvatamo da postoje među nama jako mladi, perspektivni umovi koji su u stanju da svojim delovanjem i zalaganjem zaista mogu da doprinesu razvitku zajednice. Еразмус Плус програмата опфаќа размена на средношколци и студенти во различни држави во Европа со цел да го поддржи образованието, обуката, младите и спортот.